Денешната координирана акција е согласно акциониот план на Координативното тело за интелектуална сопственост и во таа насока, согласно нашиот акционен план, денеска сме овде во Струмица. Претресени се девет правни субјекти, во кои што во сите е најдено повреда на интелектуална сопственост во делот на повреда на индустриската сопственост и согласно законот кој што е во снага во Република Македонија, инспекторите се поднесени соодветни кривични и прекршочни пријави. Одземено е негдека околу 5000 предмети кои се од разни трговски познати светски брендови, како што се Армани, Nike, Puma, од сатови Rolex, исто така Adidas, Polo и други познати брендови. Сигурно дека оваа наша активност нема, после одморите малку, кои што имавме една мала пауза, денеска сме силно посветени за сузбивање на пиратеријата во Република Македонија.